Професорот на Медицинскиот факултет доктор Нико Беќаровски разоткрива неколку дилеми околу коронавирусот кои може да бидат значајни за граѓаните, особено во време кога пандемијата се разгорува и кога бројот на ново заразени од ден на ден се движи околу 400. Тој тврди дека позитивниот ПЦР тест не мора да значи дека пациентот е заболен од SARS-CoV-2 болеста. Сепак, доколку имате покачена температура, сува кашлица, отежнато дишење или пак некој друг симптом, има големи шанси да сте заболени од SARS-CoV-2, тврди професорот, додавајќи дека колку повеќе симптоми, толку повеќе шанси заболувањето да се случило во организмот. Докторот апелира граѓаните што имаат повеќе симптоми да побараат да им се направи лабораторија и рентген на белите дробови, за да се процени тежината на болеста. Тој потсетува дека дневните извештаи на Министерството за здравство покажуваат само колкав е бројот на новооткриените случаи со позитивен ПЦР тест, но не и бројот на вистинските нови болни, бидејќи болест без симптоми не постои.